они многу брзо ќе го покажат вистинското лице. Затоа што ќе мислат дека нема потреба веќе да се кријат, сите алатки и механизми се во нивни раце. Е затоа пет пати северно у три реда. Веќе немаат потреба да форсираат лажен наратив. Веќе немаат потреба ни да глумат патриоти. Еве сега мала држава сме. А мајката, сега ли станавме мала држава? Предходно не бевме. И Гордана кога ја читаше заклетвата, кој рече Македонија, тоаш не бевме мала држава. Дај билборди, дајте ги. Сега беа прошлиот месец. Па чекате, имаше ли негде Северна Македонија? Па ја ти гарантирам пола од гласовите немаше да ги освојат, да беа транспарентни и да каже, ќе го признаеме, мора континуитет. Денеска Мицкоски, ја првен ќе замолам Реджо да го пушти едно видео кај што вели дека нема да повтара Северна како папагал, па после ќе пуштиме еден скриншот. И ако некој ми каже, види Христијан, Македонија е мала, Грција е голема. Да, тоа го почувствувавме кога ја добивме пресудата во Хаг, кога не требаше Грција да не блокира при зачленувањето во меѓународните институции. Да, ја почувствувавме суровоста на тој тип на однесување. Но ние сме мал, питом, миролјубив народ. Малубрен, не мал, малубрен, со големо срце. И како така треба да се однесуваме. Кај мене нема да видите во периодот кој што следи да повторувам како папагал придавката, затоа што нема тоа да го видите. Мали сме, мало нас е алсмо, имаше Србите, има една поговорка, ама нема да употребам. Ај се ќе замолам Режија да го пушти скриншотот од тоа во три реда, колку пати Мицкоски во документот со кој што бара формирање као мандатар на новата влада, колку пати споменува Северна, да видиме. И тоа ли имаме? Да. Пет пати во три реда текст во Северна Македонија го има пет пати во три реда во поднесокот до собрание за избор на влада. Пет пати во три реда. Тоа морално било. Ајде, Филип. Абе, види. Не знам како ќе ме сватиш, Милош. Само мене овие работи ми беа јасни од 2017-та, од конгресот у Валандово, кој го наместија. Значи, јас сум и понатака убеден дека Мицковски е доведен за да се амортизира ВМРО, за да се смени името. И дека тоа му е пакетот, договорот, со кој што всушност ВМРО се построува, амортизира и сега веќе доаѓа во ситуација да све ова го нормализира. Затоа што неколку фази имаше. Ова беше сериозен стрес за македонскиот народ и македонската нација, бидејќи имаше многу припадници на други малцинства што не се сложија со насилното променување на името. Србите, делодромите, македонци, муслимани и така натаму. Значи, огромниот стрес прво се стабилизираше со правење на цензус на Пендаровски во 2019-та, да. А сега се стабилизира, односно се бетонира и целосно се затвара ова прашање со вакво постапување. И мене ова не ми беше спорно дека ќе се случи. Манипулацијата е гледав и ја пријавував и во оваа емисија, меѓу другото и на суд сум со нив сега до апелација. У прв степен ги добив, да видиме сега корумпираното судство како ќе реагира понатака. Значи, цело време, ВМРО-ДПМНЕ е импрегнирана, зауздана. Тие 400.000 гласови се држат на узда, се држат под контрола, за овие процеси да успеат. За возврат за тоа, што они го правеа 7 години, ќе бидат богато наградени со функции, министерски места, амбасадорски места, тендери, пари од целиот овој народ.
ништо од наместениот конгрес во Воландово до денеска не е случаен. И сега веќе, бидејќи ми се чини дека поради тоа што добија и повеќе гласове што очекува, и реално добија повеќе гласове што очекував јас, јас мислам дека народот ќе ги казни и двете големи партии, и мислам дека народот ќе гласа повеќе за помалите партии, за да го раситни системот, за да не дојде до ваква тоталитарна контрола на целиот систем. Сега, бидејќи ги имаат овие бројки, памти што сум ти кажал, Милош. Памтете и вие. Извадете го овој урил, ако сакате. Они многу брзо ќе го покажат вистинското лице. Затоа што ќе мисла дека нема потреба веќе да се кријат, сите алатки и механизми се во нивни раце. Е затоа пет пати северно у три реда. Because why? Because fuck you, that's why. Ова е она меме. Why? Because fuck you, that's why. Е тоа е тоа што ќе го прават сега. Затоа што немаат гајле. И види. Немаат потреба да се... Веќе немаат потреба да се кријат. Веќе немаат потреба да форсираат лажен наратив. Веќе немаат потреба ни да глумат патриоти. Еве сега мала држава сме. А мајката, сега ли станавме мала држава? Предходно не бевме. И Гордана, кога ја читаше заклетвата, која рече Македонија, тоа што не бевме мала држава. Па сега станавме мала Испадна повеќе за почет председателката Гордана Силјановска Давкова, кој што е мета на напади, што не го користи. Сега, воопшто името на државата испадна повеќе за почет од куку Христијан Мицковски. Она барем во заклетвата каже Македонија. Овој ќе каже Северна. Имате ли билбордите сликано? Имате фотодокументација? Ќе најдеме одма ќе најдеме. Дајте ги билбордите, луѓе. Тоа не беше пред 20 години. Као ние билборди на Заев, несреќникот, бесплатно здравство ЕУ. Да. Дај билбордите, дајте ги. Сега беа прошлиот месец. Па чекате, имаше ли негде Северна Македонија? Па ја ти гарантирам, пола од гласовите немаше да ги освојат, да беа транспарентни и да каже, ќе го признаеме, мора континуитет, пакта сум серванта, ние сме мал народ, немаме кај да идеме, нема што да правиме. Така, ова сега што го кажува причата, да ја кажуваше, прошлиот месец пола од гласовите немаше ги освои. Ама знаеш што е трагедијата? Луѓето мислеа дека има некаков, дека во позадина си игра некаков 4D шах. И дека он не ги кажува работите. Зашто? Затоа што ако ги каже, ќе ги наруши позициите на ВМРО ДПМН, на новата влада. И сега, еве го билбордот, Македонија се. Повторно горда. Дај малку да знам. Нема Северна. Кај пишува Северна? Нема. А пишува ли негде дека е мала држава па мораме да почитуваме договори? Нема ни тоа. А чекај, оваа држава не ли била мала која била поделена 913 у Букурешт? Овој дел. Мала била, ама се тепале. Борбата престанала ли? Не. Престанала ли борбата? Па заради тоа што не престанала борбата, се формирала држава 44-та. Иначе може ли да кажа, абе мали сме, кој ќе се бори сега со цела Србија и кралство СХС, Кралјевина Југославија, 8000 джандари од 12000. У цела држава биле во Македонија, па се бореле. А се што мала е државата, и цената на струјата е... Јануари. Еве оваа последнава режија слика пуштија, тамо се и двата слогани, еве, брендирани. Мали сме, вакви сме, такви сме. Ви, мислам дека нема да поминат така добро како што мислат. Затоа што ја мислам дека поголемиот дел кој што му дадоа поддршка на ова ВМРО стварно мислеа дека работите ќе се сменат. Еве, како што велат слоганите дека Македонија повторно ќе биде горда, повторно твоја. Чекай, ама ќе биде Македонија бе, Филип. Бреш ти убаво, а? Видиш убаво. Многу убава беше кампањата, така? Македонија повторно твоја. И цената на струјата повторно твоја. Сркајте. Сркајте бе. Малку ви е. Значи, кога дозволувате ваква прозирна манипулација да ве поведе, сркајте. Ако? Малце е. Извините, брутално делува,
Но ја немам потреба од политичка коректност. Имаше еден коментар. Немам потреба да бидам политички коректен, пошто ја не се занимавам со политика, ја само коментирам. Нити ми треба нешто. Имаше... Вие сркајте. Еве, нека стои ово. Имаше еден коментар кај професорот Димитар Апасиев на Фейсбук. Апасиев имаше напишано зголемена цената на лебот, на струјата, на нотарите. Еден имаше и нотарите ги зголемија. Да, и нотарите ги... Па што е оправданието? Малце зимаа до сега. Инфлација. Малку зимале не знам што е оправдувањето. Само тоа знам дека се уредува со закон, од Министерство за правда. Спрекува нотарите, многу малце пари имале. Глад. Немаштија, сисул. Ја не сум слушнал некој нотар да сисели. Нотар, адвокат, извршител, судија и обвинител нема иселено ниеден. Адвокати има. Да бидеме искрени правници се тоа, не се адвокати. Значи луѓе чии мајки и татковци не биле претходно адвокати, нема развиена адвокатска канцеларија. Обвинител и судија не се селува државата, затоа што се они суперелита, дел од суперелитата. Тоа е дел од структурата за која што работат сите останати. 3000 функционери на државата и овие се околу 1000-2000, 5000 луѓе кои што живеат, како рече Трајко Славевски, македонскиот американски сон го живеат. Само да... И што викаш, Македонија повторно горда? Не би има интересен коментар од Бет Барб, кој што мисли дека не фатил. Вика, чекај Милош, па пред неколку... Изгаси ја сликата, да. Вика, чекај Милош, па пред неколку емисии кажавте дека ако името се врати, ќе не бомбардираат, сваќате дека вашите новинарски титули имаат тежина. Тајм-аут. Ако може, ајде повели. Акаунт формиран пред еден месец, коментарите се тие. Значи, наменски е формиран акаунтот, не се замаре. Не, ова е добро да го искоментираме, затоа што сме разговарале на оваа тема, точно е. И сега ќе кажам што. Значи, ние не сме разговарале дека ќе има, дека ќе не бомбардираат, говоревме дека Грција може да воведе санкции, па добро, може да ја блокира границата и така натаму. Но, ние тоа го говоревме како објективно ги гледаме работите. Да, грците се закани и со вето, се закани и со враќање на визите, Мицотакис, вето во Европската Унија. Па имаме вето? Да, имаме вето, но уште едно, кимавме, Мицотакис кажа дека може би да се случи во северниот на Грција граѓаните да излезат, да ги блокираат автопатите, значи да имаме де факто ембарго, трговско со Грција, затоа што не може ги спречи тој налутен народ кој што, нели, дека ние не сме го почитувале по испанскиот, окей, све тоа да, стои. Но, ако сте гласале 430.000 луѓе за Мицковски да биде премиер, човек кој што во кампања и во изминативе 7 години кажувал дека името не е завршена работа и дека ќе прави се за да што е можно почесто користи Македонија. Имаше и муабети, Александар Николовски сеќавам за 360 кажа дека може би ќе го репреговарат преспанскиот договор. Значи, должноста е спрема тебе, Бет Барб, кој што си гласал за ВМРО ДПМНЕ, да ти се врати името. Без разлика на последиците. Ако нешто си кажал, треба да го испочитуваш. Се има и добри и лоши страни. Се има и позитивни работи и последици, кои што може да бидат негативни по државата. Но ако си го ветувал тоа, и ако со тој наратив Македонија твоја, Македонија горда, безсеверна, си дошол на власт, па се ми спочитувај го. Па сега ќе те караат американците, ќе те кара Макрон, Бајден ќе ти пушта сообщенија, ќе бидеш главна тема у регионот. Ама па, 430.000 луѓе те гласале. Ама не ли 500.000? Така. 560.000 луѓе гласале. Да бе, да. Народот гласаше заради тоа. Мимо тоа што сада се мене направи ништо. И реално лошо владеја. Мимо тоа. Поентата е дека народот гласаше за нешто да се промени. Ние во континуитет гледаме дека ВМРО ДПМНЕ доаѓа со еден наратив на власт. Наративот во 90-тите дека Македонија е украдена со приватизацијата. Реално, најголем дел од подржувачите на ВМРО и членовите на ВМРО ДПМНЕ биле луѓе кои што нивните фамилии биле најпогодени од таа криминална приватизација. Еве, мојата фамилија, дедо ми во Охис останал без работа, порано одеше во пензија, баба ми остана без работа, другиот дедост. Значи,
тие времења ги памтиме полошо. 98 гласаме за ВМРО, нели, за да одговараат тие што ограбија Македонија. Не се случува тоа. 2004-та, јас сеќавам какви притисоци имаше за луѓето кои што излегуваа да гласаат на референдумот против територијалната распределба. Јас паметам, татко ми беше у железница тогаш, кога имаше закани по јуште си работи, цел живот работи, од 18 години у железница, имаше закани по неговото работно место, дека ќе го избркаат ако излези гласа на референдумот. И јас памтам дека ја и мајка ми, заедно со мајка ми и татко ми, под рака сум бил у Любен Лапе тогаш, гласавме у школото, сум бил гласаа моите против територијалната распределба. Доаѓа ВМРО ДПМНЕ 2006 на власта и па сега тоа е. Еве, истото сега се случува. Против преспанскиот, против промена на името, Македонија горда, твоја, доаѓа ВМРО ДПМНЕ на власт, вика па ние не сме талибанци, ние ќе го почитуваме уставот, законите, ние ќе користиме Северна. Сега, зашо да го правиме едното исто 30 години? Заради тоа ние повикувавме се гласа за помалите партии, како што спомна Филип. Затоа што 30 години ги имаме истите резултати со едните и со другите. Едните почнуваат, другите да завршуваат работата. Зашто? Пошто се поспособни. Реално ВМРО ДПМНЕ ќе издаде повеќе пасоши од СДС. Ма тие пасоши ќе бидат со Северна Македонија. Тоа е реалноста. Што би рекол Панчо Тошковски, тоа е. Браво министре, заслужи да бидеш уште министер, го реши проблемот со пасошите. Ама тие пасоши се со Северна Македонија.